кривогаштанци. Останавме покуси за многу, морам да потенцирам ветени проекти од градоначалникот и од оваа влада. Сето тоа што го ветуваја, сега го одбијаја. И тоа е навистина катастрофално. Пред неколку недели бевме на средба со Светска банка и навистина како пратеник очите да ти капат од срам. Луѓето се срамеа што ни го пренесуваа тоа што е лошо за македонската економија и како оваа држава се развива. Се срамеа кога кажаја дека во Република Македонија овие 2 години стагнира буквално се. Ништо не тргнува напред, за жал. Продолжува задолжувањето за она задолжување за кое што Социјалдемократскиот сојуз во опозиција секојдневно правеше пресови. Правеше инциденти. И сакам да потсетам. Во 2018 година го турнавме рекордот. Македонија се задолжи за милион евра. За милиарда евра, односно. 2019 година планирано е да се задолжи за нови 800 милиони евра. Тие што кажуваа дека веќе е заборавено задолжувањето, само за 2 години Република Македонија ќе ја задолжат за нови 2 милиарди евра. Почитувана македонска јавност, ако синоним за ВМРО ДПМН беше технолошки индустријски развојни зони, нови работни места, развој на економијата, зголемување на платите, 24 месеци Република Македонија се мачи самата со себе. 24 месеци го немаме ниту слушнато зборот инвестиција. И на Собраниската комисија на моите почитувани колеги кои што ќе се јават да реплицираат или да дебатираат, им понудив една полубланко листа на која што треба од својата општина, од своето мало, од својата технолошко-индустријска развојна зона да ја напишат инвестицијата, инвеститорот и колку нови работни места отворила нивната влада. Пробувајќи да сработам нешто на интернет, пребарувајќи кои нови странски инвеститори дошле во Република Македонија, успеав да стасам и да дојдам до оваа листа на инвеститори и инвестиции. И за волја на вистината ова е факт. Број 1, сендвичара, по 24 месеци, огромна странска инвестиција на која што беше и премиерот Заев и многу градоначалници и министри. Број 2, бензинска пумпа во Трубарево, добра инвестиција, значи, која што отвори многу работни места. Број 3, реобновена новата автобуска линија во Скопје, во ГТЦ 57 и отворена со DJ, добра странска инвестиција. Број 4, ова е интересна инвестиција во која што парите ги обезбеди минатата влада на ВМРО ДПМН, а музиката Социјалдемократскиот сојуз, и јас го нареков како јавно-приватно партнерство, во кој што музиката и зурлите во Смоквица беа од новата влада, а инвестицијата, проектот, точната траса беа од ВМРО ДПМН. Ова се 4 проекти кои што за овие 24 месеци ги реализираше ВМРО ДПМН, Социјалдемократскиот сојуз. Јас овој лист овдека ќе го оставам и секој оној кој што до сега, вклучително и министерот, кој што ни кажа дека 325 милиони евра имал инвестиција оваа година, да допише и да каже барем една фирма, еден инвеститор кој што овие 24 месеци дошол во Република Македонија и колку работници работат. Со секоја почит за овие што ги наброја, посебно за сендвичарата. Таја го придвижи македонскиот развој, македонската економија и затоа стасавме 0,1 економски раст да имаме во минатата година. Да ти е срам да се ополиш на европскава карта на раст на БДП, каде што само Македонија беше црвена боја. Тоа значи катастрофа, пропаѓаме. За мене е нелогично волкав буџет, популистички, неразвоен, буџет во кој што се надевам дека ќе бидат поголеми реализацијата на капиталните инвестиции од 23%, да нема ниту еден збор за оние повозрастните жители во Република Македонија, за пензионерите, почитувани мои сограѓани пензионери. Вие сте 340.000 наброј и дочекавте повторно да ве понижуваат. Заедно со студентите, заедно со земјоделците, вие сте најоштетените. Кај што ви е намалена пензијата, не можете да се надевате во 2019 година дека барем малку вашите пензијски сметки ќе бидат зголемени. Сега не смеете да продавате ниту на тезга, затоа што не сте смееле да имате дополнителна дејност, ако имате 2-3 декари ваша градина да ги продавате производите, затоа што навистина тоа било забрането во Република Македонија со оваа влада. Но затоа имаме представници на пензионерите, наши колеги, кои што наместо да се грижат за нивните потреби, за зголемување на пензиите, тие викаат состаноци во кои што упорно се борат Република Македонија да ја преименуваат и да го исфрлат од преамбулата АСПА. Тоа е профилот на денешната политичка пензионерска партија, која што е дел од
владиното мнозинство. Исто така, почитувана македонска јавност, сакам да ги набројам и непродуктивните трошоци кои што оваа влада, се надевам, нема да ги прави во наредната 2019 година, иако се предвидени, затоа што би било многу пологично средствата за 670.000 евра цвеќиња, оние средства со кои што нарачувате за 50.000 евра кафе, средствата со кои што купувате 48 пасати, средствата 7 милиони евра со кои што ќе ги обновувате вашите канцеларии со мебел, со не знам шо, да ги пренамените, например, за вработените во Еврокомпозит, да не земаат 1 денар плата, да не го бараат секој ден Кочо Анджушев, да дојде да ги посети, бидејќи им ветуваа министрите во Прилеп дека ако победиме и ако помини референдумот, вие сте една од најдобростоечките фирми во Прилеп, така ќе ве представуваме и има многу странски инвеститори кои што чекаат да ве купат. Тоа исто како за земјоделците, на кои што им беше ветувано дека работете вие, имајте добар земјоделски приход и ве убедуваме како влада на Социјалдемократскиот сојуз дека странски откупувачи ќе дојдат да се тепаат за вашето производство да ви го откупат. Министерот и во експозето кажа, ќе имало извоз на земјоделските производи, зголемен, подобар живот за земјоделците, а ние, за жал, во Република Македонија немаме откуп. Немаме откуп, а камоли извоз. И јас не знам како овие земјоделци, и ги жалам, ќе ја претераат зимава. Како ја болкарите од Ресенско, тие што се занимаваат со производство на праски во Ресен, и сите други земјоделци, ќе ја преживеат оваа зима. Оваа црна зима со црна поскапена нафта. Каде е зелената нафта? Каде се проектите кои што ги ветувавте на земјоделците? Ниту еден проект, ниту еден амандман предложен, а не прифатен во амандманската расправа. Како ние ќе ја поттикнуваме економијата? Како? А ни ветуваавше овде ки министерот и премиерот дека за 2 години ние ќе ја стасаме Данска во некои параметри. А фактички ние сега се тркаме со Косово и со Албанија. И тоа е жалното. Какво понижување за професорите, за наставниците и за другиот технички персонал во училиштата, средните и основните. Ќе ви ги зголемиме платите за 5%, ама од ноември. И че штрайкувале. Па нормално е да штрайкуваат. Нормално е да штрайкуваат. Наставник и професор земаат 21.000 денари плата, а минималната плата која што беше во Република Македонија требаше да биде 30.000 денари. Значи професор по македонски, по англиски, по германски, по шо и да е биологија, хемија, физика, зема 350 евра плата, а просечната во Република Македонија беше ветено дека ќе биде 500. Тоа за мене е неголемо понижување. Фризерките со оваа влада, вработени во јавните предпријатија, земаат 700 евра плата. И секој министер си има своја фризерка вработено, за да зема 700 евра плата. А овие професориве, на кои што им се зголемија трошоците, да се купат леп, турат нафта, на кои што им се зголемија даноците, се зголемија автобуските карти, нека останат да чекаат ноември 2019 година за само 5% да им се зголеми платата. Истата судбина, за жал, ги снајде и докторите. Црна статистика во црна Македонија. 175 доктори напуштиле Република Македонија оваа година, а минатата 140. И то, пазете, не во време на режимот, во време на Социјалдемократскиот сојуз, кога оваа влада ја донесе слободата. И еве ви, за да не излезе никој од докториве да реплицира, јас ископирав пресметка на плата на специјалист доктор со 12 месеци, за да не речите од минатата година, од лани, од оломнани, не, од ноември 2018 година. Е тој доктор кој што бил лажен на митинзи од своите колеги, од пратениците кои што се сега дека ќе зема 100.000 денари плата, се зачудил кога видел на својата сметка 30.303 денари. Еве ја. И ова дека ќе го оставам. А, како? А еве докторке Шахпаска, и вие сте специјалист, вашите колеги земаат 37.303 денари. Еве го, значи, налогот платен. Ако не верувате, не знам дали со били без дежурства, луѓево што се специјалисти чекаат 100.000 денари плата. Од вие па може би после да вметните и некој услов како прашање за референдумот. И безсмртни да бидат. Па да земаат 100.000 денари плата. Абе дајте му 100.000, така ветувавте, затоа се селат. Ама вие знаете зашто ги трошите парите? Да се сликате. Еве, вчера владата ќе се слика за 36.000 евра. Најсовремен апарат, супер луксузен, 6.000 евра. Набавка. Ами дури се сликате, дајте му на докториве плата.
Дури давате пари за лубриканти, дајте му пари на пензионерите. Зошто? Зошто да трошите 670.000 евра за цвеќиња? Зошто? Нели ќе штедевме? Нели немаше да купуваме нови коли? Нели ќе градевме автопати? Вие знаете што направивте сега? Го заглавивте министерот за транспорт и врски на онај популарен пат 9 клучки, што се вика од Кујчево до Охрид. Го кладовте човекот на средина, подпиша тој за други да печалат со анекс. И то пазете за онај криминален договор со кинезите во кој што ВМРО ДПМН крадеше. Арами до тука бидува. Сега на тој истиот договор вие направивте анекс во кој што рековте, абе многу испитувавме, многу дебатиравме, пупка го направивме процесов, 200 милиони евра за овие криминалци од Кина, што ги донесе ВМРО, да продолжат да си градат. Ама дај да видиме македонскиве фирми да не го направа патов, како што рече Сугаревски, за 120 милиони, а не 187, како што вика Кочо Анджушев. Не, 187 е подобро, вика. Со криминалциве. Тоа е исто како да имаш Рено четворка, а да му клаеш најново Пионир радио и да речеш ова е болит. Ама чекај, стара е колава, нема врска, сега ние гладовме радио, супер е. Е така функционира ова влада. И мене ми е жал што мојот сограѓанин го кладовте на средина. Да подпише нешто што овдека го напаѓаше најжестоко. И како викаше човекот, најбрутален криминал македонско-кинески. Фирмата Сине Хидро за не знам колку милиони евра ќе го гради овој пат. И еве животот карма се врати. Ама сега не 20 милиони евра, анекс, сега 190. И кај одиме сега? Кај е пазарнава економија? Ја предпоставувам дека Бетонова би го направил за 100 милиони евра. Тие 9 клучки, така вика луѓе, експертиве, трасава вие што направија добра, ова вика 100 милиони евра, пазла не е. Сте виделе вие олку скап автопат, како што кажувавте минатиот пат, да кошта олку? И ние се браневме, викавме, не бе вака и вака е, ефтино е. Еве од вашето ефтино, дупла поскапа сега, според вас. Ама тоа има кој да му ја мисли сега. Знаете, животот е долг. Еве како работи владата која што ја поддржаа шарените функционери, оние кои што оставаја чевли, чизми и влечки пред владата, и кои што ветија дека ќе се вратат 600.000 иселени во Република Македонија, ако продолжат да функционираат линиите од Визер, оние за Барселона, за Лондон, за сакаде, оваа влада ги приземи и овие авиони, значи од Визер, и нема со што да се вратат луѓето сега. И ако Павле и Ивана Туфејджи, кој што сега не се во салава, ги лажеа своите соборци, шарени функционери, дека ќе дојде животот, ќе има правда, вие високо образовани ќе се вработувате, еве денеска нокдаун. И вика, државата, односно Агенцијата за планирање на просторот, објавува оглас за кадар кој што треба да биде планер за населби, домување, јавни функции, културно наследство, еден извршител, и долу во условите да има завршено, замислете, почитувана македонска јавност, планер, тој што треба да направи детални урбанистички планови, со филозофски факултет. Ето е оваа влада. Ама не треба да ве чуди. Колеги, мене ги чуди. Тие се навикнаја, тие кладоја директор на танец, на македонскиот национален ансамбл, со 3-та година рударско. Ами овдека се вика сега, ако може така, и овој планеров, што треба да прави детални урбанистички планови, може да е со филозофски, зошто да не? И коректно е, бидејќи доаѓам од Прилеп, ги застапувам интересите на прилепчани, на жителите на Долнени, на жителите на Кривогаштани, да кажам што пропуштија со тоа што не гласаја за ВМРО ДПМН, а се излажаја за програмата од Социјалдемократскиот сојуз. Жално. Покрај она, значи, дека ДДВ нема да му се враќа 15%, ефтина струја, зелена нафта, се и се што, значи, она 30.000 дари плата, 100.000 доктори, еве што изгубија прилепчани на кратко во тие 22 амандмани. И то се това е ветено од Социјалдемократскиот сојуз во нивната локална програма и во нивната парламентарна програма. 2 градинки во Прилеп. Нема пари. Сала во основно училиште Кире Гавриловски. Нема пари. Блаже Конески. Нема пари. 4 екоавтобуси. Нема пари. Гасификација имаме, гас немаме, тоа да знаете. Мерна станица нема.
Две противпожарни возила за Прилеп 1 за Кривогаштани? Нема. Спомен обележје за Тоше Проески во Крушево? Нема. Реконструкција на старата чаршија? Нема шанси. Нов театар таму каде што правеа пресконференции, кај што глумеа, нема теорија. Завршите мислата, колега. Готово? Еко дрво во Прилеп нема шанси и оние клучки кои што ги очекувавме од локалната самоуправа, пошто гледате само клучки овие знаат да прават. Клучката градско Прилеп Македонски Брод и клучката Македонски Брод Прилеп Битола нема теорија во 2019 година да бидат започнати иако беа летери. Овие се листовите на кои што колегите треба да ги надополнуваат инвестициите кои што дошле во нивниот град, а за докторите кои видат просветка.